За прв пат во Македонија употребена најнова метода на операција на пациент со скршеници на Клиниката за травматологија. Опериран е пациент со скршен лакт и скршеница на главата на радиус во лакотниот зглоб. Според доктор Игор Мерџановски, ова е голем успех на неговиот тим, затоа што со оваа интервенција е постигната брза стабилизација на зглобот, со што 44-годишниот пациент ќе има нормално движење. Во моментов тој е со протеза која му ја врати функционалноста на раката. Сакам да посочам, ова скршеница на лактото е една од најсериозните скршеници, затоа што настанува ограничување во делот на движењето на лактото, нели, на таа флексија и екстензија на лактото и помладата популација има многу голем проблем, затоа што дел од скршеницата што настанува на главата на радиус, не можеме ние да ја лекуваме, затоа што е сосем специфичен дел од зглобот. Ваков тип на операција е ризична за повозрасните, вели Мерџановски, затоа што проблем во вакви интервенции се коморбидитетите, како што е диабетесот. Ризични за повозрасната популација, затоа што постојат одредени коморбидитети кај нив, на пример од типот на најголем проблем ни е шеќерот и диабетесот кај пациентите, каде што има одложено зараснување на раните, но се надевам дека оваа протеза ќе ја ставаме на сите скршеници. Интервенцијата ја извршија травматологот доктор Игор Мерџановски заедно со докторите Александра Танеска, Александра Ѓорѓовска, анестезиологот доктор Александар Димитровски и целиот помошен медицински персонал на Клиниката за травматологија.